добро вечерова се вестите во 18 часот. Пекол на ноги за тројца македонски туристи во Албанија. На враќање од Тирана биле ограбени од петмина вооружени на автопатот пред граничниот премин Блато кај Дебар. Друмски разбойници сеат страф на албанските патишта. Семејство од Прилеп доцна синоќа преживеало вистински кошмар, додека се враќало дома од викенд од Тирана. Според информации на нивни роднини за Канал 5, кои јавно не сакаа да зборуваат, група вооружени арами со возило им го попречиле патот, го обколиле нивниот автомобил марка Лада и со закана дека ќе ги убијат, им ги зеле сите пари. Грабежот се случил десетина километри пред граничниот премин Блато и Дебар на албанска територија. Во автомобилот се наоѓале брат и сестра и нивниот чичко, на возраст од 36, 43 и 52 години. Не е познато колкава сума пари им одзеле кратците, но се предпоставува дека се работи за неколку стотици евра. Приплашените македонци случајот веднаш го пријавиле во полиција. Тие до доцна попладнево биле задржани на албанската граница, а потоа и во полициска станица за да дадат изјави. Тие ја пресекале колата одалека и го препречиле патот. И пет души биле, му барале пари, дајте пари. И немало друг излез. Мораш да му дадат да се повлече. И пустиле, кога дошле на албанска граница, андроѓирани биле луѓето, нема збор. Повикале и преведуваат таму и други инспектори некои. Од македонското МВР се запознаени со случајот и, како што велат за Канал 5, се во постојан контакт со колегите од Албанија. Вооружените грабежи се честа појава во земјата. Најбруталниот се случи пред две години, кога друмски разбойници ограбија и масакрираа момче и девојка од Чешка. Албанија, која во последниве неколку години е примамлива дестинација за македонците поради ниските цени, лани од туризам заработила рекордни 1,6 милиарди евра. Голема полициска акција од рано утрината почнала во околината на Скопско Арачиново, се трага по криумчари на мигранти. Полицијата во акција спречува криумчарење на мигранти. Безбедносни извори за Канал 5 велат дека акцијата на МВР е по линијата на мигрантската рута. Неофицијално најголема акција има во Скопско Арачиново и околината, како и во Куманово. Потврда за приведени криумчари или пак евентуално пронајдени мигранти во објектите на полицискиот таргет нема. Од МВР само потврдија дека имаат акција. Министерството за внатрешни работи во соработка со Оделението за организиран криминал на јавното обвинителство во рамки на спречувањето на криумчарењето мигранти на територија на Република Македонија во моментов спроведува обемна акција на повеќе локации низ земјава за откривање и сузбивање на криминални групи и илегални мигранти. Се наведува во дописот од Министерството за внатрешни работи. Детали МВР најави по завршувањето на акцијата. Сакам да избегам, може да избегам. Знае дека или на 28, или на 29, или на 30 јуни, СЕО ќе одржи прес и ќе ги поднесе овие обвиненија. Груевски за СЕО, политичка хајка за прикривање на неуспесите на власта. Села чека на законот за јазиците, без сапорачува, без условувања. Собраниски маратон, за час пауза, Џафери, за час ќе ја продолжува седницата. Македонија чека добра вест на самитот во Трст, порачуваат од Брисел. Самитот ЕУ Западен Балкан во рамки на Берлинскиот процес, кој ќе се одржи на 12 јули, ќе помогне за придвижување на евроинтеграциите на регионот и ќе донесе конкретен исчекор во однос на неговото инфраструктурно и економско поврзување, изјавија денеска во Скопје италијанскиот амбасадор Карло Ромео и евроамбасадорот Жбогар. The main results that we expect from the summit this week should be, first of course, the strong and very concrete EU commitment to the European future of the region through the approval of 7 connectivity projects in the amount of around 200 million euros in the region, through the signing of the Transport Community Treaty. We expect an impetus to regional cooperation, especially regional economic cooperation and integration by adopting multi-annual action plan for regional economic area in the Western Balkan 6.
So Trieste, in our hope, could represent a break, an important break, an important turning point. Also for the perception that the region has of the European Union and the European Union has of the region. Евроамбасадорот Жбугар денеска го коментираше и договорот со Софија. Никогаш нема да погрешите ако инвестирате во пријателство со соседите, добрите односи со нив ќе олеснат евроинтеграцијата, изјави и Жбугар. Македонија и Бугарија на чекорот подпишување на договорот за добро соседство. Министрите за надворешни на двете земји викендов постигнале компромис околу содржината на договорот. Следниот чекор е информирање на владите во двете земји и внатрешни консултации. Сепак, конкретни детали од договореното за сега не се откриваат. Подпишувањето на договорот ќе помогне да се олесни евроинтеграцијскиот пат на Македонија, смета евроамбасадорот Семуел Жбугар. So yes, I think it will be if this treaty is going to be signed, and of course, if the treaty is going also then be processed in the assembly where the debate is going to be held, and then finally the assembly will take a decision. If this is the road ahead that we are looking in the next few months, I think this is very encouraging. Encouraging process. Договорот треба да се подпише, смета и поранешниот бугарски преседател Георги Прванов, но истакнува дека договорот треба да реши неколку големи прашања, како заедничката историја и јазикот. Ние треба да сложим крај на периода во којто деляхме историјата меѓу Софија и Скопје на принципа на вас Јане Сандански и Гоце Делчев, на нас Тодор Александров и Иван Михайлов. Не. Става дума за обшти герои. Договор е наистина необходим, така че той треба да бъде подкрепен. Въпросът е в друго. Ние няма с един договор да решим проблемите. Няма да смъкнем напрежението. На нас ни трябват години, десетилетия работа. Прванов е дециден дека Бугарија треба да и помогне на Македонија како две най-близки држави да влезе во ЕУ и НАТО. Премиерот Зоран Заев попладнево во владата имаше средба со државниот секретар за европски прашања во Министерството за надворешни работи на Германија Михаел Рот. Рот во Скопје доаѓа по посетата на Белград во пресрет на неговата посета од германското МНР соопштија дека беше крајно време да бидат надминати блокадите во поранешната Југословенска република Македонија. Одговорните политичари однесоа земјата во многу тешка ситуација, затоа сум задоволен од првичните надежни сигнали од новата влада. Премиерот Заев кажа јасно дека сака темелно да се занимава со интеграцијата во ЕУ и дека е искрено заинтересиран за регионално помирување. Се наведува во информацијата од германското МНР пред доаѓањето на Рот во Македонија. Имали разногласие во Алијансата за албанците по најавите на Зијадин Сила дека ќе ја напушти владата ако во првите 100 дена не се донесе законот за јазиците. Без Весел Мемеди, пратеник на НДП и член на Алијансата за албанците, вели дека тоа е одлука на Сила, тие нема да се мешат. И Беса очекува законот да се донесе без условувања. Ако партијата на Зијадин Села сака да ја напушти алијансата, ние нема да се мешаме во тоа, посочува Весел Мемеди од Националната демократска природба. Вели дека законот за јазици е усогласен, се чека само техничка доработка пред тој да влезе во собраниска процедура. Не сакаме да кажеме дека ние сме многу големи, многу патриоти, дека ние ќе го официализираме или ќе направиме пречка. Ако не се случи тоа, ќе се случи нешто друго. Опозиционите во МРО-ДПМН и БЕСА сметаат дека изјавата на Села е неискрена и од и ваквите условувачки изјави од партиите на власт се непотребни. Изјавата на господинот Зијадин Села е повеќе позиционирање политичко во рамки на владата во период кога се делат кадровски позиции. Политичките партии и нивните репрезенти кои се у власт, тие не треба пред јавноста да излегуваат дека ако не се случи вака, ќе се случи вака. Не сакајќи да го коментира најавеното излегување на Села од владата, координаторот на претеничката група на СДСМ рече дека законот за јазици наскоро ќе биде доставен до собранието. Од моментот кога ќе пристигне пакетот на закони,
чиј дел е и овој закон, предпоставувам, ние значи предпоставуваме дека е така, тогаш ќе почнеме да ги разгледуваме штом влезат во собраниска процедура. Според Тунтев, ВМРО-ДПМНЕ ќе ги злоупотребува 10-те формирани пратенички групи за да го обструира разрешувањето на јавниот обвинител Зврлевски. Откако на денешната седница двајца координатори побараа едночасовна пауза, собранискиот спикер најави дека ќе ја продолжи седницата и по 18 часот. За секој сат што се бара пауза, толку ќе се продолжи работа после 18 часот. Точката за разрешување на Зврлевски е следна на дневниот ред. Комисијата за избори и именувања го прифати предлогот Светанка Иванова, правник и поранешен пратеник на СДСМ, да биде именувана за нов генерален секретар на Собранието. Нова одлука и предходеше одлуката за разрешување на досегашниот генерален секретар Жарко Денковски. Денеска на комисијата не се расправаше за замениците на председателот на Собранието, комисијата дополнително ќе биде закажена. Се ја оправи политичка хајка спрема раководството на ВМРО-ДПМН, изјави денеска во Битола опозицијскиот лидер Груевски, тој ја критикуваше и владината политика околу даноците. Во последниот период имав патување во 4 или 5 држави, така што ако сакав да избегам по обвиненијата на СЈО, имав можност за тоа. Изјави денеска во Битола лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, посочувајќи дека се работи за политичка хајка против него и партијата. Ако сакав да избегам, може да избегам. Знае дека или на 28, или на 29, или на 30 јуни, СЈО ќе одржи прес и ќе ги поднесе овие обвиненија без никакви докази. Така што ниту ми паднава на памет да бегам, ниту ништо, се работи за политичка хајка. Против мене лично, против моите соработници. Груевски вели дека ако СДСМ ги зголеми даноците, тоа лошо ќе се одрази на економијата, ќе ги дестимулира инвеститорите, а ќе се одрази негативно и на отворањето на нови работни места. Посочува дека и крадењето на капиталните инвестиции ќе има негативно влијание врз економијата. Закочуваат крупни инвестициони проекти, како што е градбата на автопатот Кичево-Охрид, како што е градбата на автопатот Скопје-Штип. Го закочија клиничкиот центар во Скопје, односно го прекина. Ќе граделе нов надвор од град. Нема да го изнеме. Груевски изрази задоволство од состојбите во индустријската зона Жабени, каде во фабриката Кромберг и Шуберт има над 4000 вработени. Ја посети спортската сала Младост, каде со нови инвестиции и сала да сега ги исполнува условите за меѓународни надпревари. Киното Манати, каде се врши опремување. И поранешната касарна, каде се вложени 3,5 милиони евра во инфраструктура. Бараше многу време, многу ангажман, подготовка долга исто така, но мислам дека сега со овие три нови пристапи веќе практично овие новите објекти ги врзуваме и спаѓаат во центарот на градот. Груевски денеска во Битола го посети основното училиште Елпида Караманди, каде е извршено реновирање на спортската сала по цели 37 години. Груевски и ВМРО-ДПМН за 11 години во Битола не реализира ниту еден капитален проект, изјави денеска од Обштинската организација на СДСМ во Битола. ВМРО-ДПМН и Никола Груевски на битолчани им ветија гасификација, топлификација, нов фудбалски стадион, нова спортска сала, затворен базен, изградба на пожарилениот пленарски дом Копанки, подземни и катни гаражи, полигон за полагање возачки испит. Меѓутоа ништо од ова не направија. Никола Груевски и ВМРО-ДПМН не прифатија ниту да се изгради клинички центар во Битола, нити притечителна станица, градинки. СДСМ започна со партизација на цела Македонија, велат од ВМРО-ДПМН, од партијата обвинуваат дека СДСМ ја приватизира и партизира државата. Исти вакви сејачи на магла, јавноста препозна во одработувачите и профитерите од ексневладиниот сектор, кои влегуваат во владата, дури и поборгу отколку кадарот од коалицијата СДС, ДУИ или ДРДП. Повеќе од 9 милиони денари секоја година е висината на платите на годишно ниво, само за последните 13 советници на ЗАЕВ, вработени во еден конкурс. Оваа сума е неколку пати повисока, кога ќе се пребројат сите вработувања на соросоидите кои дивеја по улиците. Ке се укинели забраната за купување на алкохол по 21 часот. Стопанската комора го чека одговорот од Министерството за економија. Министерството за економија на високите температури ќе треба да реши дали на граѓаните ќе им дозволи и по 21 часот да купат ладно пиво и други алкохолни пијалоци.
Иницијативата за измена на Законот за трговија ќе го достави Стопанската комора на Македонија. Законот беше донесен пред 9 години, но според трговците немало никаква промена во однос на намалувањето на алкохолизмот во Македонија, а трпела економијата. Граѓаните велат дека не треба да има ограничување кога да се купува алкохол, туку законот треба да биде ригорозен за продавање на алкохол на малолетници. Не би требало за возрасните, за малолетните да. Се води сметка за полнолетство во препродажба, нема потреба таква забрана. Таа треба да се почитува. Тоа е решението за. Мислите дека треба да се купи после 21 часот? Да. Да. За малечкиве кога не се кога спијат, кога спијат, тога може да си купуваат по старите. Според Светската здравствена организација во Македонија најумилен алкохолен пијалок е пивото, а потоа виното и останатите пијалоци. Просечно, под 30 литри пиво е пресметено на жител во Македонија. Србија е со 65 литри на жител пиво, додека рекордот го држат хрватите и бугарите. Над 75 литри пиво по жител. Министерството за внатрешни работи информира дека започнувајќи од денеска, заклучно со 31 август годинава, одсеците за управни работи Битола, Велес, Куманово, Охрид, Струмица, Тетово и Штип ќе работат во две смени од 8.30 часот до 20 часот. Воедно, поради изголемен обем на работа, а со цел да се излезе во пресрет на граѓаните при поднесените барања за издавање на меѓународни возачки дозволи, податокот за проверка на прекршочна санкција, забрана за управување на моторно возило во возачката дозвола на барателот, ќе може да се обезбеди покрај во подрачните единици на одделот за граѓански работи и во овластените правни лица за вршење на технички преглед, каде што има упатено работ од Министерството, наведуваат од МВР. Повеќе земјотреси, чие епицентар потекнуваат од Охридското епицентрално подрачје, се регистрирани изминатата ноќ. Дел од нив се почувствувани во Охрид и околината, два со јачина од 3,3 степени по Рихтер. Во меѓувреме, ИЗИС во Охрид постави нови мерни инструменти. Институтот за земјотресно инженерство и сеизмологија синоќа постави нови инструменти за мерење на земјотреси на повеќе локации во Охрид. Ке се мерат вибрациите на една деветокатница во градот, но и на повеќе значајни објекти. 30 експерти од ИЗИС од утре ке вршат и увид на оштетените објекти во градот. Тие сметаат дека тлото во Охридско полека се смирува. Ја очекувам, велам, не повеќе од една до две недели комплетно тлото да се смири, ако овој беше магнитуда 5, и може би после еден месец, два, да има уште некоја послаба магнитуда, која што исто е резултат на овој 5, односно повторно еден вид aftershock. Но и повторно ќе кажам, ова беше ројна земјотреси со не толку изразлита варијација помеѓу главниот удар и еве и овие 5-6 четврти 4-2 што ги имаме. Експертите смируваат, нема простор за паника ниту заминување од градот Охрид, не се очекува посилен земјотрес, а објектите и хотелите во Охрид се безбедни за гостите. Сите овие нови објекти што се хотеливе на Охридската ревијера, па и старите, да ги кажем, последните, Инец Горица, тоа е една стена, и кажеме Метропол Белви, тие се сите сигурни хотели. Ноќве уште една серија од 5 земјотреси, но со послаб интензитет. Да се преиспита одлуката за поништување на проектот за реконструкција на Центарот за култура во Охрид побара денеска од ВМРО-ДПМН. Реализацијата на овој проект практично значеше дека Охрид и Охриѓани, но и сите граѓани на Република Македонија, како и бројните странски посетители, за прв пат, после долги години во Охрид, во градот на културата, ќе добијат објект каде културните и уметничките настани ќе може да ги следат во современи услови по сите светски стандарди. Судењето за диво насилје денеска беше одложено за 20 јули. Адвокатот Насер Рауфи тврди поради неподготвеност на обвинителството.
Судењето за диво населје е одложено за 20 јули. Во овој судски процес заврши доказната постапка, пошто за денес беа најавени завршни зборови на обвинителството. Причина за одлагањето е тоа што на обвинителите им е потребно време да направат повторна анализа на сите докази во предметот за да ги подготват завршните зборови, велат од јавното обвинителство. Според адвокатот на одбраната Насер Рауфи, причината за одложувањето е неподготвеноста на обвинителството. Тој пред новинарите изјави дека обвинението во овој случај е целосно промашено. Ова се должи на околноста што воопшто целото обвинение е промашено, така да кажам, бидејќи навистина не се работи за овие кривични дела, тероризам и терористичка организација за кои овие се обвинуваат, и мислам дека тука е причина за одлагањето. Од кривичниот суд велат дека во текот на минатата недела од основното јавно обвинителство до судот доставиле барања за одложување на судскиот процес. На последните неколку рочишта обвинетите го бойкотираа судењето и побараа од судиката да бидат отстранети од судската сала, бидејќи не го признаваат судот. Во терористичките напади во Кумановското диво населе на 9 и 10 мај во 2015 година загинаа 8 припадници на безбедносните сили, а 14-мина беа повредени. Почнаа да се собираат подписите за распишување на референдум за стопирање со работа на рудникот за бакар и злато и ловица Штука. Жителите пак на Дојра на 23 јули на локален референдум ќе се изјаснат дали се за или против продолжување со работа на рудникот Казандол, кој се наоѓа на територија на соседната општина Воландово, и дали се за или против отворање на рудници на метални суровини на територијата на нивната општина. Подрачната единица на Државната изборна комисија во Струмица денеска ги отвори вратите за жителите од Босилово и Новосело. Почнаа да се собираат подписите од граѓаните за отпочнување на процедурална постапка за распишување референдум во овие две општини за стопирање со работата на рудникот за бакар и злато и ловица Штука. Денес нашата екипа беше во канцеларијата на ДИК, каде што во континуитет доаѓаа жителите од овие две општини и го оставаа својот подпис. Дава целосна подршка на граѓанската иницијатива на Сдруженијето Здрава Котлина. Велат дека час поскоро треба да се стопира работата во рудникот, ако сакаме да имаме здрави поколенија и болести кои ќе ги донесе загадувањето. Најгорливо прашање за сите села е водата. Ако дојде до загадување на водата, ние фактички ќе бидеме осудени да живееме без вода или на купена вода. Заради това, треба добро да се испита елаборатто да бидат сигурни дали навистина нема еколошко загадување или ќе има. Дипломираниот археолог Милена Зафирова од Иловица денес беше во Државната изборна комисија да го остави својот подпис и е категорична дека треба уште многу факти да се земат во предвид околу давањето зелено светло за старт на работата на овој рудник. За да почнат со изградба им треба интегрирана еколошка дозвола од А категорија, бидејќи рудникот се наоѓа на 7,5 километри, само 7,5 километри воздушна линија со границата од Бугарија. И тоа секако ќе представува проблем. Зборуваме овде за прашина, за отровни честички, PM2,5, PM10 честички, кои што се зборуваме за тешки метали, за честички кои директно се лепат на белите дробови, зборуваме за канцерогени заболувања, зборуваме за силикоза, за леукемија и така натаму. Додека Босилово и Новосело се се уште на стартот од борбата околу стопирање на рудниците, денеска на итна седница советниците од општина Воландово ја потврдија одлуката за референдум и воландовчани излегуваат на гласање на 20 август. Стотици илјади турци маршираа за правда во Истанбул. Тие на площадот го пречекаа лидерот на опозицијата, кој пешачеше цели 450 километри од Анкара до Истанбул повеќе од 20 дена. Адалет или правда беше главниот повик на стотиците илјади демонстранти кои синоќа се собраа во Истанбул за да го пречекаат лидерот на опозицијата, кој тргна пеш од Анкара до Истанбул во знак на протест за епсењето на високпартиски функционери уште 10.000 лица. Тој и неговите приврзаници цели 25 дена од 15. јуни пеш поминаа 450 километри за да бараат правда. Маршот одбележува ново враќање. Никој не треба да мисли дека овој марш е последен. Ова е прв чекор. Ние маршировме за правда. Маршировме за правда на репресивните.
Маршот одбележува ново раѓање. Никој не треба да мисли дека овој марш е последен. Ова е прв чекор. Ние марширавме за правда. Марширавме за правата на репресираните. За пратениците во затвор марширавме за уапсените новинари, за разрешените универзитетски академци. Марширавме бидејќи судството е под политички монопол. Тој го критикуваше Ердоган дека го искористил пучот како алиби за да ја зголеми својата авторитарна моќ и влијание врз судовите. Ердоган па ги обвини демонстрантите дека подржуваат терористи. По минатогодишниот обид за пуч беа уапсени повеќе од 50.000 луѓе, а 140.000 беа разрешени или суспендирани. Речи се истовремено, додека траеше масовниот собир во Истанбул, во посета на Ердоган беше американскиот државен секретар Тилерсон. Тој ја поздрави храброста на, како што рече, турскиот народ кој го спречил државниот удар и не ги спомена чистките кои следеа. Грчките медиуми објавија видео снимка од тепачката во која беше убиен американски турист на грчкиот остров Закинтос. На снимката се гледа дел од физичката присметка која заврши фатално за 22-годишниот Бакари Хендерсон пред ноќниот клуб во Лаганос. Осумина, меѓу кои 6 Срби се осомничени за убиство со умисла, се соочуваат со најмалку 10-годишна казна затвор. Неофицијално до тепачката дошло кога американецот сакал да се фотографира со келнерка во барот, која била Србинка. Во продолжение следува само вистина. Како од општество во кој што секој ќе има право да биде тоа што е и да биде почитуван поради тоа. Како од општество во кој што ќе се зборува отворено за правата на луѓето со различна сексуална ориентација. Како од општество во средина која што е доминантно традиционална како нашава, да кажете јас сум хомосексуалец или лесбика, при тоа да не го навлечете гневот на останатите во општеството и да се соочите со лавина на хомофобични и трансфобични реакции. Што вели законската регулатива? Овие теми во денешната самовистина ќе поразговараме со моите денешни гости, господинот Антонио Михајлов, председател на Субверзивен фронт и член на геј популацијата во Република Македонија, и господинот Душко Миновски, доскорешен член на Комисијата за антидискриминација, сега вработен и понатаму нели во Министерството за труд и социјална политика. Господа, благодарам што прифативте поканата и нели со можност да поразговараме на овие теми кои што беа речиси до неодамна табуизирани во Република Македонија. Господине Михајлов, едно од вашите барања што ги доставивте и до политичките партии во пресрет на изборите беше потребата да се реформира Комисијата за антидискриминација. Зошто? Не само тоа, туку и воведување на измени и дополнување во Законот за спречување и заштита дискриминација, каде што сексуалната ориентација и родовиот идентитет би биле вклучени во основите за дискриминација. Со тоа, лицата кои се дефинираат како припадници на ЛГБТ заедницата, т.е. лесбејките, геймажите, бисексуалците и трансфобските лица, би биле правно препознаени и заштитени од дискриминација врз овие основи. Во однос на реформата на Комисијата за заштита дискриминација, имаше неколку случаи каде што беше очигледно фрлено сомнеж врз работата на самата комисија. Од кој аспект? Од аспект на стручноста на самите членови во комисијата, каде што во евидентни случаи на дискриминација комисијата не најде основи да објави мислење дека има дискриминација, туку напротив. Имаме учебници каде што има евидентни содржини кои содржат хомофобија во себе. Имавме случаи каде што телевизиски шоуа беа полни со хомофобични риторики, секако со цел да се нападне политичкиот противник, каде што комисијата се огради не најде за сходно да открие, да утврди дискриминација. Во поглед на реформата на Комисијата за заштита дискриминација, одевме со барања да се зголеми независноста и да се подобрат капацитетите на действување на нова комисија. Душко, се сметате себе си за некомпетентен, затоа што една од причините за барање за реформи нова комисија била и некомпетентноста на членовите? Членовите имат 7 члена, дефинитивно, и од нивните редови се била председател на таа комисија. По некоја случајност и неслучајност, секоја година бира за председател, веројатно моите колеги знаеле тоа зашо го правеле и зашо и така натаму, не би навлагал во таа елаборација. Меѓутоа, сметам дека не само тие што сум некомпетентен, мада и таму има колеги кој што дефинитивно се со години во делот на човековите права.
Нели овдека ние пред малце и договаравме како ќе разговараме така натаму, немаме во план да направиме онаков тип со боксерски рукавици, туку да навистина не чуе граѓанството, затоа што верувам дека и Антони има што да каже. Некогаш сте пожелни тие боксерски рукавици. Да, ама сега понекогаш можеме и на друг ваков начин да кажеме. Значи, не беше едноставно. Европската комисија со години укажуваше дека е неопходно да се постави едно вакво тело. Значи, покрај народниот правобранител, судовите така натаму, фалеше едно тело кое го бира собранието и кое е дефинитивно независно тело за спречување зашита од дискриминација. Има ли нешто кај нас независно, господине? А да, во така, ова е носа филозофска конотација, може би да викаме, претендираме и да бидеме независни така натаму, меѓутоа се условно врзано и со одредени нели, состојби. За да остварите некое право на комисијата да ја подобрите квалитетот на таа работа, ќе побарате стручно тело, па нема да ви се даде, ќе побарате возило, ќе бидете сместени, не се одвете на амбиент. Меѓутоа, поентата, ако имате луѓе кои што се пресе амбицирани да конечно почне да се работи, затоа што ние пледираме да бидеме кој се цела Европа и останатите држави, да бидеме демократско општество. Тоа е, во фокусот го има и во фундаментот му се човековите права. Е се во човекови права немате селектиран однос. Да, возрастни можам, хендикеп не, полу можам, полу не можам, ЛГБТ и така не ќе ни да видиме. Со децата секош имам перманентно сите паѓаме унесе за тоа и така натаму и е пожелно тоа да биде така. Меѓутоа факт е дека имаме различни да не кажам маршини поднос на тоа и беше многу проблематично првиот состав на комисијата да навистина го етаблира сето тоа да се наметне со на подршка сега морам да кажам на опции така натаму со организирање на најразлични семинари. Значи сите ние дојдовме од кажеме сите 7 комесари има свој професионален бекграунд во човековите права, секој од различен аспект. Меѓутоа не беше неопходно да конечно добиеме едукација по сите основи. Ние имаме 19 основи во законот и листата не е затворена. Па имавме колеги кои што кога ни се држеше... Еве, велите дека долго време сте работели од повеќе аспекти нели на демократизацијата и на нашиот систем, нели за да ја прифати популацијата опфатена нели со оваа заедница на ЛГБТ, која што е бројна, колку отприлика има, сте направили ли сондажа на представници на ЛГБТ заедницата? Се оперира со бројка од 200.000, но дали е тоа точно? И е Првин, јас би се вратил на назад, значи ја не реков дека не се компетентни, туку реков дека потребно заекнување на капацитетите на оваа комисија. Второ, не може да се направат точни истражувања кои се на репрезентативен примерок во Македонија и во сите останати општества, затоа што многумина од луѓето не сакаат да се идентификуваат како припадници на оваа популација. А да, имаше во социјалните медиуми проста информација дека некаде околу 200.000 луѓе се дел од оваа заедница, за тоа истражување ние не можеме да гарантираме, ниту пак сметаме дека тоа е вален истражување. Она што е валидно, што е реално, е стварно се проблемите со кои оваа популација се соочува на секојдневна основа, а тоа се дискриминацијата, насилството, говорот на омраза, крвичите дел од омраза, хомофобичната и трансфобична содржина во нашите учебници, во средното училиште и во високото образование. Исто така и многу често искористување на овие теми, на овие права за политичка борба помеѓу политичките партии. Што направи државата за да немаме вакви ситуации како што ги напројува господинот Михајлов? Еден работник за човекови права Петер Татчел вели хомофобијата во Македонија се користи како политичко оружје што отсликува поширок модел на виктимизација на ЛГБТ заедницата. Исто така вели дека ова е еден од најрегресивните антигеј режими во Европа. Да како се стекнувме со ваква формулација и ваква дефиниција? Да. Мора да бидеме искрени тука и да кажеме дека бревме затекнати сите, да речеме по однос на ова, затоа што не имаме како друштво, како општество во транзиција со многу горливи проблеми кои што нели се на почетокот. Сметате дека имаме... предолго време се чувало под тепих? Да, дефинитивно се табува се тоа. Најнаш викате овдека имате ромски прашања, имате проблеми со децата, имате со хендикепот, кои што така каскаме, а имаме конвенција ратификувана и треба да се направи многу посериозно. И затоа викам, меѓутоа најнаш се појавува и нешто ново, меѓутоа ние кога говориме и едно лице да имате Република Македонија, не може да претендирате да бидете демократска држава, тоа да го занемарите. Да речете па да, голема работа еден се. Значи човечко бито е опрашање. Ние збориме се во денешно време, а немам луѓе не бомбардира за животните, и не правам селекција. Океј, битија се битија, бито станува за нешто што е совршенство на ова земја, ова планета која го креира светот да иде напред, човек. И тој има свои перформанси, свои карактеристики. Е, тие се условени од културата, традиција, средишен фактор и така натаму, можности за секнување нови сознанија во запад и така натаму. Значи не може да останеме неми и глуви на цела оваа ситуација и не стигна безброј представки по тој основ. Затоа кој се има до вас допрено до комисијата за антидискриминација во
петгодишното постоење. Да, 7 или 8 не ме држите за збор. Митоа, она што е беше симптоматично е тоа дека за разлика од сите овие останати представки кои имаме подоцна вера на политичко прашање, на социјален статус, да речеме на религиозно конкретно и така натаму. Конкретно за LGBT, беа, значи 6 или 7, од кои што само една беше иницирана од лице, значи приватно лице, а сите беа затоа што веројатно тоа е покажува и целата слика. Значи се чувствува стигматизирано, отворено и така натаму, многу тешко може да се подослобода да дојдат и да кажат. Условно кажано, добро е тоа што имаше во некои извештаи признато дека имаме неколку организации кои што тоа ги третираат веќе проблемите на оваа категорија на наши граѓани, нели? Мораме така да ги одвоиме и тие интервенциите идат преку нив. Значи они знаат стручно, се компетентно ќе определат, представката ќе ја достават. Ја морам да кажам дека од тие, не знам, 300 и нешто за овие 5 години што кога бев јас таму председател, првата представка која што ја решавме, токму таа дека во одреден учебник во трета година гимназија фактички донесовме представка, парносо и уважавме представката и донесовме решение дека има дискриминација, го доставивме до тога, тогаш во тој период до министерот за образование беше Никола Тодоров. Колку да делуваше збунувачко, ни викам ова мора да го пренесеме на комисијата за учебници, затоа што во определен текст таму кога се опишува одредени категории на лица, таму имаше одредена навредлива интонација што упатува на вознемирување, а тоа е во членот на Законот за спречување и заштита од дискриминација упатува дека има дискриминаторски елементи, каде што лицата кои што има хомосексуални тенденции така натаму ги упатуваат дека се тоа нездрави, дека се лица кои што нели немаат разрешени многу свои лични проблеми и така натаму, анксиозни, психотични и така натаму, а во исто време се содругувате со тоа што Светска здравствена организација, така, која што мораме веродостојно се повикаме на, бидејќи сакаме во Европа да идеме, они викаат хомосексуалноста не е болест. И ние завршуваме тоа, не надлагаме. Индивидуално може да читаме, да пратиме, ама вика не е болест. Шим тоа не е болест, тогаш вие не можете на тој начин да ги градирате така и да стварате друга контрасветска и останатите деца. Меѓутоа, мора да надополнам ка Антонија, имавме одбиено во дел на професор кој што идал учебник во безбедност, на факултетот за безбедност, е сеја таму, тоа се нијанси. Дискриминација докажете исклучиво многу тешко. Знаете, секоја неправда ние викаме не е дискриминација. Значи, за дискриминација да има треба да имате три основни моменти. Значи, да имате неповолен третман дефинитивно, да имате компаративност, нели, споредливо со некоја ситуација на друго место и кај вас, дали е тоа така, и баш и тоа неповолен третман, да имате неуважување на некое право. Ваму имавме ситуација каде што на еден стручен начин се објаснува на факултет за безбедност, на идните полицајци кои што утре ќе треба да прегледаат, можеби ќе прегледаат жена или маш вака, ми тоа ќе имате реакција каде што некој што е трансродово лице или транссексуалци ќе рече ја неќам ве молам зашо маш ме прегледува, сакам и они се збунети, не знаат луѓето. Значи мораше да ги едуцираат. Што беше вашата забелешка еве во тој учебник на факултетот за безбедност? Тоа се гледа потребата за јакнување на капацитетите, затоа што ниту еве членовите на комисијата во огромен дел, ниту некојше ние самите како граѓани во општество не знаеме кои се реалните потреби и проблеми на оваа популација. Конкретно за транс лицата, секако дека тие не би се чувствувале комфорно да ги прегледува или да ги да бидат изложени на дополнителни проверки од страна на полицајци, кои имаат сепак предрасуди и стереотипи кон луѓето кој родината заедница. Затоа, факултетот за безбедност, ја се извинувам, ама ќе завршите, нели, за реконструктивно со муабетот. Затоа на факултетот за безбедност они мора да ги опишуваат кои се карактеристиките на тие лица, за да знаат утре тие полицајци на како да имаат каков соодветен пристап. Друга е навредлива интонација, остапувате нормалните, како што беше во учебник од трето година, нели што рековме? А друга е кој ќе ви каже дека трансродовото е тако, транссексуалецот има такви карактеристики, лицето со е лесбејка е вакви и така натаму, значи веќе да знаат лицето кој што непосредно пристапува. Дали може да се генерализира? Не можете содржини каде што се подучува дека овие лица се полни или овие лица вака се однесуваат или вака се облекуваат, да се земат за примери и да не се утврдува дискриминација, посебно во случај каде што има значителен облик на наследство и на нефер или лош третман, нехуман третман, деградирачки третман од страна на полицијата кој се овде да ги заштити граѓаните на популација. Исто така е стварно збори за еден учебник, учебно помагало каде што лесбејките ги мажите беа, тоест истополовите бракови беа третирани како увоз од западот, не во западната култура и каде што ќе се случи следната етапа во оваа развој на цивилизацијата каде што не знам луѓето ќе бараат бракови со тенџериња, со андроиди, значи тотално смешни, небулозни
содржини во рамките на едно учебно помагало на нашиот државен универзитет, Свети Кирил и Метод. И од овие учебни помагало, од овие наставни материјали, се подучуваат идни психолози, идни лекари, идни правници, идни филозофи, идни социјални работници. Навистина е непоимливо лошо. Видне на какви овие последици може да има по здравјето на младите, посебно младите ЛГБТ лица. И не само на психологија, така? Кој што навистина со навреливе интонација, не знам до каде заврши таа представка, зашто така? Токму за мојот мандат заврши. Така. И ние самите зборивме, меѓутоа колегата што ја работеше не е довршен на време, дека навистина тоа стапува до она што би рекола нормална интелектуална, речеме, размисла и пишување, така натаму научен труд за таква работа. Меѓутоа за безбедност немаше, затоа што таму само феноменолошки се опишува кои се карактеристиките на тие лица. И сите полицајци утре треба да ги знаат тие карактеристики, нели, како се несува, дали се сензитивни за нешто, на допир, дали со навреливи интонација не треба да се приде. И немаше тука, значи мора нијансирани се работите, и е многу чувствително прашање тоа, не викам ја не. Меѓутоа не сме да го абстрахираме, али нека дека што има тенденција, како што е ова тенденција што кажувате, не знам каков епилог има, и кој што имаше навреливи интонација во тој учебник од трета година, кај што рекоа тие најчесто стапуваат од нормалното општество, тоа доволна реченица, значи кој тоа го утврди нормални и ненормални и така натаму. Господине Михајлов, зборувате многу или барем во јавност има впечаток дека многу барате да ви се исполнат некои права, па другата остатокот од граѓаните во Македонија велат аман тие дали навистина до толку се дискриминирани. Вие во една прилика рековте меѓу нас има доктори, правници, суди, има албанци, турци, роми и сето тоа. Дали не сметате дека еве со оваа тенденција да се помогне и нормално да се дадат повеќе права на оваа заедница, дека малку пренагласено се оди, префреквентно зборувате за тие потреби, зошто малку и немате обзир кон средината која што е кај нас, како што реков во почетокот на емисијата, претрадиционална. Сега овде алудирам и на потребата што ја наметнувате како едно од вашите барања за организирање на нели таја парада на гордоста. Зошто еве пример, ако имате до толку потреба да парадирате, не парадирате дома, а тоа да го направите да на улиците, да речеме. Многу често се слуша таа. Кога се уште е премногу сензибилизирана јавноста, зборувам во тоа. Многу често присутна таа перцепција дека многу права се бараат и дека многу често се бараат тие права, а треба обратно да се запрашаме колку од нас ние сите ги знаеме реалните потреби и проблеми на овие лица. И дали и многу често зошто тие не може да се поврзат или не може да некако се асоцираат со животните искуства на овие луѓе, затоа што мнозинството од старите луѓето не се жртви на дискриминација. Мнозинството од старите луѓето не се жртви на насилство. Мнозинството од старите луѓето не се жртви на говор на омраз или на кривични дела од омраз. Мнозинството од старите луѓето немаат никаков проблем со нивните лични документи при заминување во странство или при пристап кон основни услуги на здравствена заштита, на социјална Вие во сето тоа имате проблеми? Голем дел од популацијата имаат. Значи кога старите луѓето, кога мнозинството во оваа популација, општа популација во Македонија, ќе се запознае многу подобро со проблемите кои ние имаме на секојдневна основа, посебно кои проблеми кои се насуваат на темелните права на овие лица, како заштита на. Но дали сметате дека парадата правото е најсрекно одбрана форма? Тука да ги одговорат на ова прашање. Значи, од кој е вака прво со вакви дебати да се оди во јавноста? Кога луѓето, мнозинството на луѓето овде во Македонија ќе се соочат, тоест ќе ги сватат проблемите кои реално ги тангираат, ги засегаат овие лица, посебно проблемите кои се однесуваат на основните, на темелните права на овие лица, тоест правото на заштита од дискриминација и нели нееднаков третман, правото на слобода на живот, правото на слобода од насилство, правото на фер судење во случај кога не постои кривичен закон или секој вид на друг законска норма кој што може соодветно да ги заштити овие лица. Значи кога тогаш ќе настане по големо ниво на познавање на реалните проблеми и потреби на овие лица, тогаш може да зборуваме да на вистина овие лица имаат право на истите права кои не се воопшто различни од останатите. Значи, кон наа дискриминација се подложени ромите, на дискриминација се подложени голем број на луѓето со попреченост. Сите останати групи кои се поради некоја одредена карактеристика се многу почесто жртви на дискриминација. Тука ние исто така, како на ЛГБТ лица, имаме подеднакво право според законите и уставот. Оно што недостига кај нас е не само постоењето на законска рамка, туку и соодветна практика и не само содржини кои се хомофобични, елиминација нивни, туку и практика кај професорите, кај тоа да го елиминира. Таквото несување да го елиминираат и
да се обучуваат, да се едуцираат како да им помогнат на тие лица. Зашто на збор за млади ЛГБТ лица кои секојдневно имаат проблем да бидат тие што се, кои размислуваат на самоубиство, кои размислуваат да избегат од државата или од уште полош од фамилијата каде што живеат. И на тие прашања ние како невладни организации навистина не можеме да најдеме одговор. Има доста до вас се обраќаат такви лица. Да. Господине Миновски, зошто еве нема до државните институции обраќање толку големо од ЛГБТ заедницата, туку ги бираат овие форми на невладини организации? Зошто? На што се должи тоа? Зошто толкав дзит? Првино, тоа ни ја даде многу елаборација на ова што се случува, ми тоа не ви одговори на прашањето, затоа што сметаме, и ние генерално сметаме дека да, тоа се затворени прашања и полека ги отвараме. У денешно време збориме, замислете, ја не ги мешам темите, ми тоа се уште ратификувана конвенција за лицата со хендикеп. Ние во целиот систем, само не де Боже, кој ќе ни дојде дома некоја ситуација, знаеме да се мобилизираме. Локална самоуправа, трома, никој нема, немате пристапност, да не збориме за многуте сериозни проблеми. И најнаша, ама тоа е анимирано од многу од поводам, на иде, трае, проблемите со другите што ги наведуваат, бездомници имаме и така натаму, нормално и оваа категорија на граѓани. Тоа, зошто најнаш на таков еден агресивен начин кој швикате, бидејќи, која знаеме каде и како. Друга е во Шведска, друга е нормално за правата, ама тоа се други култури, други традиции. Знаеме дека сме позатворена средина, по-козаривативна. Одма најнаш контрапункт имате на тоа, ајде ние се хетеро да испаднеме паралелно на нив и сега сите да водиме љубов у градот и така натаму да не гледаат сите што треба и што не треба. Значи, во тој дел се бара, се апелира, меѓутоа нормално предусвов да се реши со законската регулатива. Факт е дека ние во оној период со се уште постоечкиот закон кој мислам дека ќе се менува сега веќе во драфт верзија во министерството. Закон за заштита од дискриминација. Спречување за заштита од дискриминација, дека мислам тој прв и чекор, затоа што тука некако идеме имавме пак некои дупли пораки. Не се наведени во тој закон експлицитно лицата со, нели, со друга сексуална ориентација, ама пошто имаме на таква одредба, фала Богу, во тој период може бар да работиме и останати, по тие останати ние ги водевме. Тука никој не ни правеше проблем од условно кажано авторитетите. Дури преширок фронт дава се тоа таква формулација. Зошто да не влези на тој начин, веќе разговараме, да, веќе почува да се крира свесноста. Имаме многу затворени прашања. Јас мислам, не знам дали држи сега, да кажам. Сега јас ќе најавам, пауза за реклами, дојдовме до тој тајминг, па се враќаме повторно во студиото, може, предпоставам. Реклами. Почитувани, се враќаме со самовистина. Продолжуваме, застанавме предходно кај потребата да се менува законот за заштита од дискриминација. Во кој дел рековте дека има се уште затворени прашања? Во кој дел се однесува затворените прашања? Потоа вие ќе ни кажете низ и личното искуство со што се соочувате, со каков бедем, нели, во исполнување на вашите права, но и членовите од заедницата кои што се обраќаат до вашите невладени организации. Повелете. Да, се само малце повеќе за право. Во ситуација, значи факт е дека сите околности, сите обществени односи така натаму почиваат на политика, меѓутоа евидентно дека ке нас е тоа дојдено до некои, не знам, неразумни веќе размери и чекори така натаму, затоа што задираат во сите полиња, во сите пори на секојдневното живење. Значи, политика си, политика, МНР, МВР, ваму, таму, меѓутоа не можеме ние да гледаме политика во здравство, во образование, во социјална заштита, дали имате дете со хендикеп, дали имате вакво лице, па дали тоа припаѓа на една класа, дали е богато сиромашо, дали е ВМРО, ДПМН или ДУИ, не знам, глупости не видам. Зошто толку политика? Господине Миновски, ве вие сте долгогодишен работник во една државна институција, во Министерството за труд и социјална политика. Зошто толку политика и во тие области? Премногу се трудат поединци, не сите, генерално доаѓаме, некој примерно доаѓаме и се кодираме едноставно така да се несуваме, а вам имате жива материја. И затоа не може се генерализира. Се станува збор за човечко битие. Дете, возрасен, старо лице и така натаму, секој има потреба и најнаш се случувате со фрапатни ситуации да имате различен пристап. Само заради тоа што некој вака или онака. Ние се трудиме преку делување министерствата и така натаму, стручните служби да се укажува на нешто, меѓутоа тешко допира, затоа што некој си таму дошол на некоја работа место само заради тоа што е припадник на партија и тука тоа е рак раната на целиот систем. Така да во овој дел ние кој дојдовме ко комисија бевме непрепремени. Ние никој не учествувавме во носењето на законот. Ние го донесов законот, немаше експлицитно влагање вака и вака и доаѓаат представки полека. Првиот нашата прва реков представка ја решивме позитивно. Бевте ли вие вклучени, ве викнали некој вас на дебата која се носеше законот за заштита од дискриминација или не? Ве консултирали некој? Во она последна што почна минатата година и каде што беше првиот закон. Не, 2010-та не. Може би вие, не може некој чесува, другите колеги, да, и тогаш беше за жал.
исклучена сексуална третација како се дискриминација во усувувањето на така, на во тој дел. Тоа не се, не е само тоа. И сега кога работите, најнаше во практиката се сочувате со проблеми. Некои вика јас не сум примен на работа само заради тоа што сум од друга политичка опција. Некои вика само заради тоа што имам друга верска определба, само за тоа што сум млада, сексистички ме малтретира шефот и така натаму. Значи милион неправди на било која основа. Некои си ромаше, никој не го приметува. Богатите им се кланјам и скачаме кој нели луѓе од администрација што ќе ни дадат визит карта, па можете помараме контрауслуга. Тој не е системот, џабе да говориме друго. И се најнаши да се доаѓа представка од тип, на пример, дека момче во некое пасивно по пасивна села во Прилепски така натаму жива сиромашти, тоа е нашата Македонија, има и богати селама. Се случува да сподели да трпи, да трпи, да трпи, мислам дека тогаш 2-13 години беше, не беше мој случај, него ми го кажува колегите. А го споделува, нели, кога имаме расправа. Ова го наведувате како поекстремен случај да, на како сме немоќни како систем кога немаме уреден закон, точно што ќе опати. Значи, било која категорија на граѓани, како и сака да е, најмала, не да е поголема популација. Може ли да кажете дека е неквалитетен закон што се донесо? Па, генерално, уфаќаше се. Меѓутоа, бефе малце, како да кажам, инертни по однос на нашу Европска комисија ни го кажуваше дека упорно бара сексуалната ориентација да влезе, за да може да има поширок ефект во тоа. Ние ги работевме предметите. Ми тоа, зошто, значи, играме двојни аршини. И во таа ситуација, тоа момче споделува со неговата мајка. Мајката може разбере на постинско социокултурно ниво. Се чуди како тоа сине ти сеа не си машко, туку си девојче, така се чувствуваш. Споделува со тато, тато уморено да работи 300 чуда, може да замисле, доаѓа, го претепува детето и после го тера да живе, не да живе во куќата казна, него во некоја си внатрешна куќа во дворот, во племње и така ната. Еднаш неделно му носи мајката храна и селаните кој што не дал Господ нас, секаде не само во тоа село или било каде, го во зоолошка градина идат го посматра детето. Што правиме ние сите силни институции, мудрите глави по министерствата и по центрите за социјална работа, моите колеги. Како се соочивте и што е поважно како се справивте и дали се справивте? Прв има семено наследство таму. Значи мора родителите сериозна каза, нема малтретирање, тепање и така натаму, треба реално се согледаат состојбите, каде што како да се најдат решение, ама ли пресе и во контекст на интересот на детето. Детето ние сме орган за старателство во закон за семејство, значи независно ги користиме родителите, проширеното семејство, сите останати, ама детето ние фокусот интересот. Дојдоа до колосална идеја некои колеги, не сите, секоја чест за професионалците, да се смести 25 мај кај имаме деца со воспитно... И тука завршува се. Не е сместено среќа, него и после реко мало луѓе, па тоа дете нема деликти, не е воспитно запуштено. Што се случи со тоа дете? Значи, се права се уште обиди, амортизирана е состојбата под оној услов дека нели ќе има реперкусии по однос на семејството и така натаму. Родителите не може да разбере дека како така постојат закони кои што се во функција и дека не може на тој начин да ги решаваат проблемите. Не можеме, дури ние ќе потпадневме како систем само заради тоа да задоволиме некоја форма, затоа што најнаша алог од кај се јави ова се дете да сака да не биде тоа што е. На видливо како што е. Така да отвара сериозни дилеми. Тоа не значи дека треба да ги ставаме по тепик и затоа бара широка расправа и затоа бара еден етапен пристап, сакам да кажам, еден друг пристап на бар во конзервативните среди како што е Македонија и Балканот, затоа што се сочувам. Еве, паралата се начекуваше пред време, не да може со многу сериозни проблеми има. Ја морам тука да кажам дека и она несреќна ситуација што ни се случи на Битпазар со нападот. Е сега, вашата перцепција дека недозволено и тама работа нема. Ништо не е дозволено по населен пат кој се прави. Меѓутоа, од после тоа кога се смени локацијата на место Битпазар, зашто е многу специфично. Знаете, таму имате и муслимани многу, таму имате протоки на македонци, хомофобични вака така. Кога се смени во центар, веќе немаме ни навидум некаков проблем во тој дел. Дали е сега тоа мала интрига и тактика на стигматизираните за жал лица кои што се во таа ситуација за да може пред Европа да каже. Господине Михајлов, јас извинет ќе ви прекинам тука, меѓутоа еве во интереси греганите да разбера со какви проблеми се соочува се представниците на ЛГБТ заедницата. Дали вие бевте запознат за овој пример со младото момче, да речеме тоа некое село? Вака, првен јас би одговорил на оно, би вратил на назад, би ретерирал на назад. Да, очигледно е влијанието на партиските политики и практики во нашите државни органи, а не на политиката како општо, пошто имаме различни политики. Политики, не знам, на високи даноци, на ниски даноци. Но партиското влијание е очигледно, посебно во изминативе 10-11 години. Станува збор со така и за прашање кое е засегнато, тоест кој е дел од пакетот на
договори, преговори кои се во однос на зачинувањето на Македонија кон Европската унија и многу често се користи таа алатка, нели, пристапување кон Европската унија како алатка за подобрување на правата на ЛГБТ лицата во Македонија, што е добро, но прво и основно натела на наша на нашето општество. Прво форма не суштински, граѓани, да, не само тоа, туку и како општество ние треба да направиме сите да ги направиме сите можни напори ова општество да биде поправено, поеднакво, поравноправно за сите. Не знаме се дали ние зачинуваме кон Европската унија, која е наш сепак статички приоритет, или не. Од друга страна, не станува збор само за проблемите со дискриминација, како што го спомна господинот Миновски овој претходно. Има и уште многу други кои, за жал, лицата на нашата зеница не се осмелува да ги пријават и ги прифаќаат како секојдневие, како нешто што на нив, како припаѓаат на популација. Како се справуваат со тоа? Најчесто ги прекитуваат, ги премолчуваат или ако воопшто се осмелат да ги пријават, посебно е ставен збор за дискриминација на работното место, затоа што многу малкумина од нив се отворени на нивното работно место. Малкумина, многу малку зборуваат за нивните приватни животи на работното место. Многу малку и со така има и работни места, тоест компании, организации, институции, вклучително државни, каде што самите вработени кои се дел од оваа популација можат да се чувствуваат удобно во тоа да разговараат за тоа кој си што се на нивните работни места. Оно што некои организации, родителите, господине Михајлов, да. Подготвени ли сте да одговорите вие како се соочивте, нели, со тој момент кога решивте да им кажете на вашите родители? Тоа беше пред 13 години, значи веднаш што запишав јас факултет овде во Скопје. Беше на некој начин очекуван процес. Родителите знаеа отприлика што се случува. Не најдов на големи проблеми од нивна страна, само се загрижа за моето здравје, т.е. за моето битисување во Македонија, знаеки која средина е овде. Но таа е мојата лична приказна. Многумина нема таква приказна и таква среќа и привилегија да биде дел од таа приказна. Што се случува со тие луѓе што рековте а немаат мојата среќа? Што се случува? Доаѓаат кај вас, бараат помош некоја, велите дека дури има и желба и обиди за самоубиство. Да. Како што спомна... Го пријавувате ли тоа пред институциите во државата? Да, како што спомна господинот Миновски, еден од таквите примери е, значи, тоа каде што луѓето се малте не чува никаква зоолошка градина и тотално дехуманизирани од тоа кој си што се. Од друга страна има примери каде што ученици, значи во средни училишта се од страна на наставниците линчувани, некој значи повикувани на насилство и на смрт, затоа што не припаѓаат во тие норми, општествени норми, зададени општествени норми кон кои ние сите треба да се, нели, прилагодиме. Имате евидентирано таков случај? Да, ние имаме истражувања кои ЛГБТ лицата, младите ЛГБТ лица, кои чисто резултати велат дека голем дел од нив се многу почесто жртви на депресија и на изолираност, на социјална исклученост, многу почесто чувствуваат анксиозност во социјална интеракција, значи не се чувствуваат комфорно да зборуваат, да имаат интеракција со останатите припадници на општество. И многу често ги прикриваат личните приватни информации за нив, токму затоа што се сплашат и се срамат од тоа кои се што се и се срамат и се плашат некој да не ги напане или да не ги, па дури и психички малтретира, и тоа е голем дел од причината зошто луѓето се кријат и се изолираат. И најчесто од нив, евидентно последните неколку години, дури нашите истражувања велат дека голем дел од лицата бараат азил во странство или бараат решение на нивните проблеми во странство. Нашите истражувања велат дека 58% во Македонија. Затоа што мислат дека се немојкни пред македонските институции? Не само тоа, и македонските институции и невладините организации во нивниот ограничен капацитет на действување и посебно нивните најблиски опружувања, фамилијата, роднините, колегите, колешките, пријателите. Значи, постои соседите, стигма и од непосредното окружување. Точно така. Од нашите истражувања велат дека родителите се пети на листата поред кои дознаваат за нивната сексуална ориентација. Значи, не се први. Дека веднаш упатува нешто што. Семејството, значи основниот темел каде што првичните сознанија се добиваат и така и што се подучуваат моделите на однесување и така натаму се стекнува довербата, грижиот однос, заштитниот однос и така натаму е многу важен. Ние тоа нашите семејни зеници е поголемиот дел, секој чест во ние што се помали дел и се супер. Го пружа тоа примерно и ми тоа имате семејни зеници кои не се спремни. Затоа системот тука мора да се организира. Ние немаме проблем само ЛГБТ што е најстигматизирано, најтабу.
што е со лицата што посебнуваат по психотропни субстанции, дроги и така натаму. Ај угасни комори да ставиме, да ги убиеме, најбаво. Ние имавме апел да отвориме дневен центар во општина Газибаба, за чудувачки беше, за условно кажано рехабилитирани, кои што им треба подршка се заедно со примарното семејство. Да што познат професор Гачиш ми на времето збореше се утепавме душко да работиме вика со алкохоличарите индивидуално. Ќе доја дома, проблемот настанува. Ќе ставиме оапчин, ќе работиме и тоа кога немате промена и во семејниот систем. А замислете се, пошто тоа раста децата, пубертета, адолесценција, возрасти стануваат, кога не, тоа треба се проширува. Значи, уште самите градинки, и не е табу тема, табу тема е кога збориме и кога некој ќе си земе за право да напише колумна дека треба да има сексуални односи со деца, дека сексуалноста е дозволила тоа. Не. Поентата е тоа дека треба и во образованието, и во на тоа одредено ниво, и во градинките да почне да се разговара на таа тема, како тато, мама, дедо, баба, кој што. Барем едно тоа за воведување сексуално образование, така господин Михајлов. Тоа држи, кој вика не. Сметате дека тоа нешто ќе помогне? Видете, замислете се она што позика на Шиндре целата релакција. Па најнаш после тоа се повикуваме, ќе се пушти бомбата и така натаму. Па сајде отиде, мислам, светот отиде во декаденција. Може сексо, живот не изошло да не индивидуално право. Ја сакам него. Го прашал некој животот, може сексо дете? Како? Не може едноставно. Здраве Боже, на темата се дискутира. Кога, како? После се отвараат многу проблеми што треба да ги загатнеме. Да, треба да биде, дали треба околу брак да се формира, затоа што на крајот на кришата тоа се индивидуи кои што сакаат имотно правно утре проблеми ќе имаат. И тоа не е проблем. Меѓутоа, најна се наметно темата посвојување, што правиме тогаш? Кој си може да се земе за право за најчувствителната категорија во Република Македонија? Тие не може да ги викнете на дебатна емисија, не може адвокат да ангажираат, тато и мама многу не знаат и сега најнаш ќе дојдеме ситуација двајца мажи или две жени да ги воспитуваат. Не може. Нека подпорасне, никој нема проблем, и ако тоа превладува како, нели, не влагам психички вака така како тоа средишен фактор допринел, тогаш нека тоа е негова ориентација. Ама предвреме вие да дадете во знам дека многу често реагирате LGBT зеницет, кога ќе го спомнеме тој непишан природен закон. Што мислите? Мислите дека е така, Михајлов? Не, дефинитивно не можеме да дозволиме такво. Детето е најнезависното существо. Фундаментот на секој систем и мора да го заштитиме максимално. Ние овде зборуваме за LGBT права и за проблеми и потреби на оваа зеница, не зборуваме за нешто сосема друго, кое воопшто стана не влегува во доменот на нашиот активизам и на нашите залагања и напори до сега направени во изминати 10-15 години како постои активизам за LGBT права во Македонија. Она што е важно да се потенцира сега и а е во прилика во настака на. Што сметате господине Михајлов дека вас ќе ве направи среќни со овие измени на законот и со правата што би ви се дале? Значи баравте нели сексуално образование да се дозвола за парадите или парадите на гордоста да се организираат исто заедницата да ви биде дозволено нели да не биде како во уставот и членот 33 дека бракот е заедница меѓу еден маж и една жена. Оно што е видено е недостигот на знаење во однос на како се градат врски помеѓу луѓето, како се градат, како се развива доверба еден кон друг и како се развиваат долготерни стабилни врски основани на доверба и на разбирање на слог. Тоа вклучува и врски помеѓу партнери од ист пол. Сексуалното образование, за жал, кај нас се уште се подразбира како образование или едукација за превенција од сексуално преносливи инфекции, за превенција од хив-сида и тоа е секако многу важен дел од тоа и е задолжително, би требало да е задолжителен дел од нашата образовна, формално образовна програма. Затоа што имаме голем број на малолетничка бременост, имаме голем број на наследство во жените, имаме голем број на случаи на наследство во жените, имаме голем број на непријавени случаи на матетирање психичко и физичко страна на родителите. Во однос на тоа кои сме и што сме. И сега, кога станува збор за останатите тие пет приоритети кои ние ги побаравме, за кои тие партии кои беа на нашата конференција на 17 мај потврдија, значи во овие 4 години од нивниот мандат потврдија дека ќе се залажат и дека ќе ги направат. Се и организирање, тоест то голема подршка. Тоа е влада, нели партиите што се во владата и ДУИ партијата се согласи. ДУИ не беше на нашата конференција на 17 мај по повод на Меѓународниот ден за борба против хомофобијата. Се согласија бидејќи тоа е владата. Но очигледно со изјавата на Меновски при натта недела се појавуваат позитивни сигнали од нивна страна, иако Меновски се огради дека тоа е само негов личен став. Но видов во рамките какви реакции предизвика се тоа. Во рамките на ДУИ сметате ли дека има сила во општеството и зборувам и како нели политичка сила да се надминат себе си политичарите, бидејќи вие Миновски рековте дека политиката е премногу инволвирана, па дури и во
животот, да речеме, партиската, да, политиката. Да, да. Да, значи, вак, во изјавата на Манулевскиот Дуја имаше неколку позитивни сигнали во тоа што тоа е еден од ретките, тоест, еден од ретките, меѓу останатите членови во таа партија се Невзат Бејта и Теута Арифи, граничниците на Густавелен Тетово. Тоа Манојловски го направи на барање на вас, затоа што малку така во целата оваа констелација политичка... Јас искрено не знам, не бев член на таа комисијска расправа и не можам да гарантирам дека од нас го било побарано тоа, вклучително што неговата изјава беше дадена преми на барање, на да. Не ли фалите но... политичка конотација? На крајот, наједнаш сега. Првото прашање, толку горливи проблеми, горливо и за вас, секако, секој на свој начин, ама наједнаш. Значи, оно што сакам да кажам, оние позитивни сигнали во изјавата на Мановски се... Ако може конкретно што да речеме, ЛГБТ заедницата би ја направило? Кои промени да се направат во обштеството, за да бидете срекни, и сега срекни, може би е пресилен збор, меѓутоа ете, за да можете да функционирате како нормални, како задоволни луѓе? Вака, во изјавата на Мановски од ДУИ имаше позитивни сигнали во тоа што прв пат некој пратеник во позитивна конотација нас не стави. Значи кажа дека сме чесни, дека сме вредни, дека сме паметни, дека сме интелигентни, дека сме работливи и така натаму. Тоа многу ретко се случува. Кај нас најчесто, а не мора, сте луѓе. Секако. Може има и криминалци, може се. Но е многу добро. Така? Во содржини кои нас околува дека сме болни, дека сме жртви, дека сме тоа е многу добро да се чуи, треба да се оддаде признание на тоа. Второ, станува збор за партија која доскоро нели не беше позната по тоа и сега е таа во нели владината коалиција, значи е позитивен сигнал. Трето, беше позитивно што го даде во момент кога ЛГБТ прашањата не беа видливи. Ние континуирано се бориме со тоа како видливоста на нашите потреби и проблеми да дојдат на дневен ред на политичката агенда. Сега се враќаме назад за колку тоа ние можеме да биеме срекни. Нашите истражувања за да можете да функционирате нормално, да не бидете стигматизирани, нели да не се плашите кога ќе одите по улица дека некој да ќе ве препознае, па јасно, јасно. Нашите истражувања велат дека на првите 10 приоритети од битесувањето, од живењето на сите нас во општата популација генерално и ЛГБТ популацијата, човековите права не се меѓу нив. Тоа значи дека сиромаштијата, невработеност, економската ситуација, корупцијата, криминалот се најчесто проблемите кои нас најмногу не засегаат. Значи ние подеднакво кои сите останати сме жртви на сиромаштијата, жртви на невработеността, многу умени од нас барат чаре, спас во земјите од странство, посебно во развиените демократски земји од Западна и Северна Европа и Америка. Така што, како што и рецептот за среќа и задоволство, како знаете, така и наше. Значи, поголем економски просперитет, поголема независност и самостојност да биде тој што си, но секако со почитување на основните човекови права на сите нас, подеднакво. Ние не бараме посебни права, нашите права не се специјални. Тоа што ние поред одредени катеристики сме многу почесто изложени на овие проблеми, како што ги спомнав, дискриминација, насилство, омраза, говор на омраза, вознемирување, малтретирање на работно место, каде год, ни дава уште поголема потреба да ги бараме тие права затоа што нам не сте потребни. Ние не можеме да го ставаме нашето право на еднаков третман, дискриминација, на слобода, наследство, ако ги немаме тие права загарантирани и во законите, но и во справедувањето страна на државните институции. Дали имате проблеми ве при вработување, да речеме? Ако некој знае дека сте нели припадник на гей-популацијата, дали се соочувате со... Истражување конкретно за хомофобијата на работните места, кај нас, колку што добро јас се сеќавам, немаме направено. Може текно во моментот се спроведува една страна на една организација кој занимава деломно со ЛГБТ правата, но очекувано е затоа што во другите земји од нашиот регион кој горе долу имаат слична ситуација со ЛГБТ правата како нас. Но добро, со очекувано не може да се гради некоја нели некој став за одредени состојби во општеството дека сте стигматизирани, дека имате проблем при вработување, да, секако... а нема истражување. Ама секако... Како што пак има истражување дека 91% од граѓаните на Република Македонија не поддржуваат, да речеме, или 89%. Се извинувам, дека не дозволуваат брак. Да, ма видите вака, вие на работа, кога доаѓате во овде, кој било од стрејто популацијата, неотворено зборувате за вашето барчен партнер или деца, или што год, да, вашите интимни проблеми. Се не со сите нормално, но со некои од колегите. Да. Ние не можеме тоа да направим. Затоа што имаме страв, имаме страм, ама имаме и страв, голем страв, дека ќе бидеме, дека нема да бидеме унапредени, дека ќе ни биде намалена платата, дека може би ќе ни дадат болетување кој ќе заврши со отказ и така натам, така натам. Значи, има голема разлика и голема нееднаквост. И затоа ние се бориме против тоа. Парадата на гордоста, стигнувам да одговорам на тоа конечно прашање. Од пример до пример има разлики.
Парадата на гордост е еден од методите како видливоста на проблемите и потребите на нас самите може да се зголеми во општеството. И многу е јасно, треба да се разграничи парадата на гордост во Скопје или во Македонија генерално ќе биде многу поразлична од оние паради кои ние гледаме во Амстердам, во сите останати земји каде што веќе 20, 30, 40 години. Ќе биде поразлична. Ќе биде протестен марш, ќе биде мирен протестен марш за барање на нашите основни човекови права. Ќе биде повик кон сите за солидарност и подршка на нас самите и ќе вклучува голема поддршка од страна на надлежните институции, посебно од политичките партии или од партиите на власт, што се да. Дали очекувате дека еле актуелната влада, вие во една прилика изјавивте дека се отворени да нели ги унапредат правата на ЛГБТ заедницата, дали очекувате дека и ќе се пристапи кон измена на овој член 33 од уставот каде што бракот е дефиниран како заедница на еден маж и на една жена? Како што реков и претходно, бракот се уште не е приоритет, иако многу добро се дискутира за него, затоа што некако општество. Значи тоа не го барате како приоритетно не, барање. Тие пет барања што ги споменавме претходно не ги вклучува исто половет брак, но тоа, добро е да се дискутира за него, затоа што тогаш ми можеби ќе знаеме колку истополови двојки имаме, колку ни сака да легализираат нивната врска во брак или во каков вид на друг вид на легално признаена заедница и кои права ќе влегува во твој брак? Затоа што се уште треба се подготува теренот. Ние се уште се бориме со основните човекови права кај нас кои не се препознаени и не се заштитени. За да можеме да ги остварувам ние тие права не мора или првен како да можете, да ги препознаеме. Или исто полова двојка да може да посвојува деца. Останува долгорочно позитивно очекува и размислување за тоа дека тие дебати ќе продолжат да се разговараат и одржуваат и понатаму, но сега за сега во овој момент наши приоритети се тие што ги споменав. Имавме коментар неколку од коментарите на нашата Facebook страница на Субдржина фронт, каде што лице кое со лажно име и презиме, значи очигледно лажен профил, вели зошто сега бракоите да не се приоритет? Па дали ви знаете така на значи ги брани аргументите за да се има, а самиот профил е лажен профил. Тоа само кажува на абсурдноста која е да се бара сега во овој момент политички, во политички контекст да се бара истополов брак, кога ние самите може да излеземе со име и презиме кои сме, што сме, зашто го бараме тоа. И оно што е многу клучно, мислам дека имаше и некој начин простор да се дебатира за ова, за некако да се влече вниманието на јавноста од важните теми кои се во моментов, тоа се повторно ќе кажам економијата, сиромаштијата, корупцијата, криминалот кои се уште не се решени и веројатно многу долго време ќе треба да се решаваат. Таа криза уште долго време ќе трае, се надам не многу долго, за да луѓето да се занимаваат, да разговараат за нешто друго кое ве сега се наметнува страна на Данду и останатите. Душко, вие претходно споменавте во вашето излагање зошто Македонија никош не би дозволила деца да може да се посвојуваат од истополова двојка. Никош, ама климата е така, во блиска иднина, затоа што колку тоа го наметнува традиционалните норми, па, религијата. Нема бегање од тоа, ние видовме концептот на глобализација во целиот свет што какви резултати направи. Значи не можеме исто да мислиме, исто да се однесуваме. Тоа не го барат од нас. Мето факт е дека ние со милениуми наназад имаме свои традиции, култури, негуваме, имало среќни бракови, среќни заедници и така натаму, никој не треба да гледа не знам како. Па, имало и несреќни бракови меѓу па нели, да, па се решавале, па ама да. Така, не викам не. Мето поентата е во тоа дека цело време збори сите генерално збориме за тоа имаме консензус сигурно децата кои се упрашање меѓутоа повторно ги малце ако ќе доеме во ситуација некако се нов предизвик ова да го позабораваме тоа не имаме обичаено обракоразвојни постапки еден куп проблеми тоа е рак рана на министерството кај нас денес се уште затоа што доаѓаме за банална работа детенци едно или две каде да се доверат и наместо родителите кои што најдобро знаат да каде предлог оставаат на сепак туѓи луѓе, стручни луѓе кои ќе кажат психолог педагог каде би требало да биде тоа детенце, наместо се договорат. А нема договор што ни прават такви сценарија во себе што вие мислите дека Спилберг прави некаков филм, затоа што како е можно си живеел со таа особа и така натаму имаш дете и најдеш и сега доаѓам до ситуација дека сите ние и општеството сите збориме во име на детето, затоа што тоа е немоќно, тоа е мало. Тоа не може да препознае кој е вистинскиот интерес. Треба тој што е најзадолжен за тоа родителите да го изведат на пат. Оно ќе порасне, па нели викаме, испилувањето, пушањето на независност. Знае детето дека родителите се тука, ама треба му се даде простор да сам гради и карира. Како можеме ни однапред да размислуваме на темата посвојување на деца?
на истополови брачни заедници и да добиваат модел за тоа што не е само носењето во утробата, а доењето и така натаму, првиот момент што е многу важен. Средишниот фактор, подигање, нега, грижа, подршка, давање и така натаму го дава тато и мама со својот различен модел. Вамо ако имаме два исти модели, како ќе го воспитаме тоа? Пред време го правиме да биде определено на одредена ориентација. Може би ја нема таа во себе, му ќе му се потикне, не, да не лупам глупости во тој дел. Меѓутоа, добро, како го решаваат системите кај што е тоа дозволено да речеме? Напредните демократии, напредните. Па они дозволуваат, што не доз... мислам, срамно да кажам и тоа се дозволуваат, нели сексо животни, викаат зашто да не? И така не иде. Сексо со дечиња, како може тоа да се дозволи така? Друга едукацијата, не викам не, околу сексуалноста, отворено зборување до кој ќе се затвара. Сакаме Европа, тоа е двојниот аршин под наша страна. Сакаме во Европа, ама балкански да се решуваме. Значи, да, мораме некој... променама, тие промени треба навистина многу етапно да идат. Ова е во рете, што вика, да, сега ќе разговараме на темата основните права, да може у болница да дојде, не дај Боже, партнерот кој му е разболен, да, он да го посети без да има стигма и проблеми со семејството примерно, значи, тој тип на проблем. А ова е навистина многу чувствително прашање, ќе направиме, а, и треба време. Треба време полека стига тие прозападни тенденции, не може да бидеме имуни на нив, се стварат предуслови така натаму. Меѓутоа мислам дека посебно на децата посвоено такво нешто не би било добро, зашто има негативни примери, да не зборам за Нов Зеланд. 20 татковски како се успеале да го воспитаат детето, па денеска има играчка сексуална и така натаму. Значи се ужаснувате, има и позитивни примери, не викаме не. Кажува стручњаци, така вика две лезбејки вика воспитале дете супер. Се кочи со мене. Јас сум толку многу години во социјалата во овој дел и така натаму. Не сум психијатар, ама сум социјален работник, се комуницирал со тој тип на профили. И се нормално дека средишниот фактор одлучува. Оно гледа и така поприма. Вие ќе земете детенце од посвојување, вика леле, за некој месец личи на тато или на мама. Гестови, гестикулација, однесување, знае како. Значи, тоа екзистира тука и имитира. А камо ли уште ако има подршка? И ќе подбора како со кое право ние на тоа детенце кое не е полнолетно, е мало, ќе му приуштиме да расте во истополова заедница. Не разбирам. Јас искрено би сакал вака како што зборувате вие да може фин на моите стари три родители да го преземам тоа унесување испитување да можам да бидам старите на место ке. Значи сосема не било големи не било за спомнавте и не би сакал да ги дискутираме затоа што рекол дека тоа не е тема на наша дискусија. Ја слушав цело време не било за не спомнав. Вие кажавте некои не аргументирани работи. Но она што значи, мислам дека корисно дозволете ми ја не ве прекинав. Ама не ме прекинавте никога не било за. Јас се трудам да видам колку толку. Изјавата на Мануловски на Дуи во овој момент беше корисна затоа што првпат во позитивно. Не ставиме мом, дозволете да даваш, ќе стигнеме до таму. Манеловски каже едно, кажувате, апострофирате пет пати. А изјавате на подпредседателот на Дуисто? Ќе стигнеме таму, имаме време, не е проблем. Нема потреба да имаме време, ама ќе добите многу простор и не било за молам, не. Помлад се од мене. Воопшто не е било за што го зборувам. Тоа е мој стаф и размислување на база на 30 години работа со деца. Во ред, значи ако завршите дали може да продолжите или да ја не ставам мисијата, ми ја не води. Добро, може и да се значи изјавата на Мануловски од Дуи беше позитивна затоа што нели во прв пат во позитивно светло не стави нас, а исто така ги искористи афектите на препознавање. Значи на она што обичаен граѓанин може да го асоцира, значи емоцијата на љубов, емоцијата на грижа, емоцијата на одговорност за себе и за другите, со нив може да се поврзе обичаен граѓанин. Кога станува збор за љубов помеѓу двајца, то чувство на љубов обичен граѓанин може да се поврзе со него, може да го представи. Грижа, подршка, разбирање, слога, со тоа може да се поврзе. Со афектот или со проблемот на дискриминација многу често обичен граѓанин не може да се поврзе, затоа што не бил жртва, не бил сведок на таков случај. Со проблемот на насилство, со проблемот на говорот на омраза, исто така обичен граѓанин не може да се поврзе, затоа што не бил сред луѓето, не се вообичаено жртве на таков вид на проблем. И последно, но не и најважно, но не и најмалку важно е тоа што изјавата која следеше што стана на Мухамед Захири резултираше, нели веднаш после изјавата на Мануиловски, нормално со користење на религиските текстови како основа за проповедање на дискриминација и на насилство. Па има дискриминација по верски основи, има право да веруваат. Но говорот на омраза, тоест не може да се искористи правото на слобода на говор, а да се со тој говор да се користи дискриминација, да во тој говор да има дискриминација, омраза и да потикнува насилство. Има дискриминација, он се упатува на верска, да но ги проколнува. Самиот текст вели дека нека се проколнат луѓето на Лот, а се знае кои се луѓето на Лот. Така што ве молам, она што сакаме ние се да го зборуваме е основните човекови права на овие лица. Ама се секако многу е добро во застапувањето на ЛГБТ правата, многу добро да се да се зголеми стандард, да се повиши стандардот за да се разговара за ЛГБТ права. Така што секако ние зборуваме за истополови бракови,
Ние можеме да очекуваме дека основата може да биде покриена. Во овие 4 години што следат пред нас, новата влада има можност да го направи. Наша одговорност е како активисти тоа да го притискаме. Исто така ние бевме доволно ажурни и во претходните 10-11 години, но многу често не дувавме на затворена врата. Иако со макумина индивидуалци во рамките на претходната владина коалиција, не директно на високите ешелони, туку некои во пониските ешелони, можеше да се разговара, но во приватни индивидуални проговори. Не дувавте на разбирање, но не вака да, јавно. Не јавно, не вокално, како што направи Мануиловски. И за тоа секоја често. Добро, ние тука дојдовме до крајот на емисијата. Јас ви благодарам што бевте гости и што поразговаравме на ова, пак ќе речам, до скоро и табу тема и стигматизирана тема, секако дека само вистина ќе даде простори за наредни идни гостувања. Почитувани, ви благодарам што бевте дел од денешното издание. Од мене, довидување. ВМРО ДПМН градеше автопатија, СДСМ ги стопира. Еве што беше кажано на панел дискусијата. Кога зборуваме за патната инфраструктура, на почеток мора пред се да почнете со добра подготовка, добра визија и да почнете со проектирање на сите автопатски делници што се потребни потоа да ги изградите. ВМРО ДПМН започна на почеток со реализација на многу инфраструктурни проекти, но во локалните патишта. За жал има нели некој застој, како што кажа и Владко, дека тоа е заради, точно заради тоа што тие немале некој искуство во минатото, што значи да се изгради еден капитален објект. Посебно инфраструктурен објект кој што поминува низ еден навистина тежок терен. Во Германија подготвен најголемиот хамбургер во светот. 6 германски готвачи влегоа во Гинисовата книга на рекорди откако подготвија чизбургер тежок 1164 килограми. Необичниот настан се одржа во градскиот Пилстинг во Баварија, на кој учествуваа 4000 луѓе, кои на крајот добија дел од джиновскиот сендвич. Толку во овие вести ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.